Продолжува соработката што повеќе од 10 години се развива помеѓу Република Македонија и регионот на Нормандија, Франција. Со цел зајакнување во академскиот, односно универзитетскиот дел, делегација од Универзитетот во Каен деновиве беше во посета на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. Станува збор за втора мисија што дел од раководството на овој француски универзитет, предводено од проректорот задолжен за меѓународна соработка, професор Беноа Верон со своите соработници ја реализира на УКЛО. Во пријатната средба со ректорот професор доктор Сашо Коруновски и неговите соработници проректори, како и во дополнителна работна средба, беа истакнати повеќе аспекти на соработка во областа на високото образование. Како можности што треба да се иницират беа евоцирани размена на искуство во научното истражување, интегрирање на лабораториските истражувања и нивно активирање во функција на универзитетското опкружување, размена на искуства во врска со стартапите, како и различните хабови во поддршка на младите и средни предпријатија, соработка заради експертиза при креирање нови и специфични студентски програми и слични актуелни тематики за кои двата универзитети имаат заеднички интереси. На 17, 18 и 19 октомври на Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола се реализираше втората посета на експертскиот тим од институционалната еволуциона програма при Европската асоциација на универзитети во рамки на процесот на спроведување на надворешна евалуација на универзитетот. Надворешната евалуација е единствена можност за добивање објективна оценка за работењето на универзитетот од една престижна, независна европска организација. Истовремено, надворешната евалуација е во функција на континуираниот развој на УКЛО, а пред се на системот за обезбедување и унапредување на квалитетот. Експертскиот тим имаа средби со раководството на УКЛО, комисиите за наставно-научни прашања и за соработка со универзитетите во земјата и странство на универзитетот, истражувачи, докторанти и административен кадар од универзитетот, како и одвоени посети на Факултетот за биотехнички науки и Факултетот за информатички и комуникацијски технологии.